Бугарите мора да влезат во македонскиот устав како услов за преговори, но дали и колку македонци ќе учествуваат во европските институции, дали ќе имаме комесар и уште поважно, дали македонскиот јазик ќе биде рамноправен со другите во унијата, ќе се преговара дури од кога ќе заврши целиот процес. Поглавијата 34 и 35 кои се занимаваат со овие теми, воопшто ги нема во преговарачката рамка за Македонија. Посебно проблематично е отсуството на поглавијето 34, бидејќи токму таму се преговара за учеството на држава во функционирањето на институциите кои се срцето на Европа, односно нашето учество во Европскиот парламент, Европската комисија, во Советот, судот на правдата, но и употребата на јазикот. Според професорката Тања Каракамишева, ова е многу проблематично. Да, точно дека во преговарачката рамка која што е усвоена од страна на Советот на Европска унија за Македонија, не ги содржи поглавијата 34 и 35. И посебно проблематично за мене е непостоењето практично на поглавијето 34 во шесте кластери кои што се утврдени за преговори. Промената на преговарачката рамка, значи тоа што е усвоено од страна на Советот на Европска унија, речи си е невозможно да се промени. Така нареченото исчезнување на овие поглавија од кластерите за преговори со земјите кандидати е предвидено со новата методологија што ја усвои Европската унија под притисокот од Франција уште во 2020 година. Овие две поглавија ги нема во рамката и за Албанија, но и за Србија. Според новите правила на Европската унија, поглавијата 34 и 35 ќе се отвараат пред самиот прием, односно откако целосно ќе завршат преговорите за шеста кластери. Нашата преговарачка рамка ја рефлектира новата методологија на поглавијата кои се поделени по 6 кластери. Поглавијата 34 институции и 35. Други прашања се вон преговарачката рамка. За нив не се преговара и ќе бидат третирани пред подпишувањето на договорот за пристап во ЕУ. Професорката Каракамишева го поставува прашањето зошто тогаш сменивме име, се откажавме од речиси се македонско и ги задоволуваме бугарските диктати, ако воопшто има можност да не учествуваме во институциите на Европската унија. Јавно ги повикувам надлежните институции, посебно надлежниот господин Бојар Османи и господин Маречич, да ја објаснат на македонската јавност зашто преговараме, зашто ќе преговараме со Европската унија, ако не за наше учество во европските институции. И зошто не го објаснуваат моментов со изостанувањето на поглавијето 34, па и поглавијето 35. Како што е познато, во моментов Македонија уште нема ни започнато формални преговори со Европската унија, поради тоа што власта спротивно на волјата на народот вети уставни измени кои не може да ги испорача. Експертите веќе подолго време предупредуваат дека влегувањето на бугарите во уставот се само почетокот и дека во целиот процес на преговори Македонија ќе треба да прави нови и уште потешки одстапки.